Во моментов сме во селото Страчинци, каде што можам да кажам дека има најголеми инфраструктурни штети и штети по земјоделството. Ова е подпланинско село каде што патот е целосно уништен, односно на местото каде што бил патот во главниот пат во селото, сега е целосно руиниран. Значи од планината се симнати камења, водата поминала низ куќите, целосно ги има уништено инфраструктурните, значи тука што е главниот пат. Меѓутоа, освен инфраструктурни, тука има големи штети по земјоделството, целосно се уништени полињата. Ова село живее од земјоделие. На терен се излезени камиони, се излезени багери, рачистуваат, меѓутоа ќе треба многу финансиска помош за да целосно се санира патот и целосно се чисти целата планина, буквално кажано симната од озгора со водата. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски со владин тим денеска беа го посети ова место за да утврдат која е штетата и која помош треба да платат, односно колку уште механизација треба за да се рачисти теренот. Да видиме дел од разговорот тука кој што го има во село Страчинци. Многу лошо, значи цел овој пат е отклонат асфалтот и не постои. Може да има доле нешто од асфалтот, многу има нанос, не може повише да чисто, ама но и тоа што има сигурно е распугано. На почетокот таму кај школата нема ништо, таму патот е метро и пол веќе надолу. Значи, освен што има многу штети во домовите, жртви да не збориме тоа. Тоа е најголемиот проблем, не зборам општо во целиот регион. Има и големи инфраструктурни штети. На улици, на пасишта, и не е само автопат. Треба да се реагира брзо, да гледаме за водоводот. За водоводот. Во Винче видовме сега. Едно 2 километра. Виниче. Во Виниче, во Свешево исто имаше. Овде во Имаме проблеми вода. Водата 2 километра унижена се Вања се вчера, да. Вчера донесовме заклучок на влада и се задолжи Министерство за транспорт и врски да направи проценка на сите инфраструктурни штети на инфраструктура. Значи и за обиколницата, за автопата, но и за сите регионални и локални патишта. Онда да координира работата, а да се направи проценката заедно со општините и градот Скопје. Пошто некои од патиштата се во надлежност на град Скопје, некои се во надлежност на општината, а некои во надлежност на државата. И договорот е за 15 дена да имаме да видиме прогрес репорт, а за 30 дена да имаме некаква анализа за сите штети што се направени на инфраструктура. Значи ова не збориме сега за штетите по куките и на нивите, добитокот и така натаму, него она што е државна да речеме штета. Инфраструктура. Големи штети. Огромни. Милионски. Милиони евра. Освен во селото Страчинци, каде што се наоѓаме во моментов, лидерот Груевски на ВМРО ДПМН беше и во посета на селото Виниче, каде што и тука е уништен целосно патот. Тоа е практично нов пат кој бил изграден пред неколку месеци и пуштен во употреба, меѓутоа сега е целосно руиниран. Тука разговара за на кој начин да се санираат штетите. Исто така се побараа пумпи за да се извади водата која што се насобрала доле во селото и во дел од куќите, освен 110 водни пумпи кои што сега се пристигнати. Директорот на дирекцијата за спасување најави дека ќе пристигнат уште 1000 пумпи кои што би требало да решат дел од проблемот. Да видиме дел од разговорот тука во село Виниче. На врата на човекот му откриту едно 2 метра се дигаше водата, се удира вака водите. Тоа беше страшно. Внукам ми тука се даваше, бараше помош у дупка со кола, не може да помогне. Ја искочиме бутка. Викам, седи во кола, седи, таа искочила, па среќа еве овој дете, ја извлекла натаму, јадно. Значи беше невидена работа. Тоа те носи водата, така? Носи вода, јас само што искочиме бутка. Нема сила што може да се Нема скочи. сила, тоа Вардар беше мал, а на кратко место тоа, знаеш, брза е водата. Камења, носи све. Камења, дрва. Све носи, Не може да Страшна работа, страшно. Јас сум 56 години, ова чудо не сум години. Имало покрај 79-та, пред тоа некоја. Јас се сеќавам на таа 79. Имало ама тоа врнеше 2-3 дена. Треба наполнети гаражите. Така. Ова беше Да. од 2-3 дена врнење беше тоа. Ова беше за од саат 2 време што И помалку беше. Некаде. па и помалку. Па и среќа планината горе не врнало, значи тука на целава негде. Горе имаме луѓе во викендици вика не врне. Ако беше од горе врнеш, тоа не знам што ќе беше. Значи ќе беше катастрофа. Значи тука негде фати тој облак и надолу.
Шабан, ти преска рече 110 пумпи дека има 70, така? Добро, ова ќе биде 10 пати повеќе пумпи. Да. 1000 пумпи плюс ќе завршат огромна работа. Мислам дека во текот на утрешниот ден, ако Сабајле стигнат, во текот на утрешниот ден 100.000 и овие 100.100 пумпи, дека ќе се излеше водата од сега, од сите куќи. Така е. До утре вечер. Терен сега веќе има излезена механизација, меѓутоа не е доволно. При разговорите тука со мештаните и со надлежните институции, лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски им најави дека ќе им помогне со дополнителна механизација, камиони. Тој истакна дека на терен се сите екипи на јавните предпријатија, целосната механизација активирана, не само од Скопскиот, од сите градови, пристигнува и од другите држави. Механизација, меѓутоа и многу приватни компании помогнале. Им вети дека ќе направат се што можат, предложи до вице-премиерот и министер за здравство Тодоров на следната владина седница да разговараат како може да се дојде до дополнителна механизација за да се рачисти што побрзо теренот, меѓутоа од штетите кои што се настанати од невремето ќе треба подолго време за да пополека се врати животот во овие места во ред.